Активна реконструкција се одвива на две улици во селото Таринци, општина Карбинци. На лице место денес беше и градоначалникот Виктор Паунов, кој ја следи градежната работа која е дел од програмата за реновирање, реконструкција и инфраструктурни зафати за тековната година. Една улица во село Таринци со должина од 250 метри се започнува со реконструкција денес, а во следниве денови започнуваме во овој пакет улици уште една улица која што е со идентична должина и овие две улици со вкупно 500 метри должни се во рамките на активностите поддржани преку Министерството за транспорт и врски од овој лот, последниот лот преку Светска банка. Што се добива со реконструкцијата? Со овие две улици или два помали крака на самите главни улици ќе добиеме дополнителен можност за доурбанизација и поинаков пристап на населението токму на овој дел. Овие улици ќе добијат две тротоарски решенија и атмосферска канализација за одводнување на атмосферските води на самата локација, едни широки улици кои што ќе бидат, како што кажав, од дополнително значење за доурбанизација и поинаков лик и во корист на населението овдека. Освен споменатите, во општина Карбинци активна е и друга реконструкција. Во тек е и една реконструкција на училишната спортска сала во селото Карбинци, која што неодамна започна и очекувам во следниот период да биде целосно завршена, една модерна училишна спортска сала, така да продолжуваат проектите и во другите насоки.